Во насока на конструктивна дебата, ќе дебатираме во врска со амандманите, ама колку да се забележи и колку да влезе во стенограмските белешки, во забелешките на оваа комисија, дека пред прогласувањето на паузата, ете, и дозволивте на пратеничката Снежана Калевска-Ванчева да се јави за процедурално. Видовме од минати комисии дека на членови и на заменици членови од опозицијата ова право им е ускратено. Сакам чисто заради целата македонска јавност да кажам дека еве, на дело видовме дека доколку процедурално обраќање, кога навистина има потреба, значи нема потреба само сега, има потреба и во некои други комисии, и за некои други дебати, и за други точки, да се јави член или заменик член на комисијата е нужно потребно да не го ускратувате, без разлика дали е пратеник од власта или пратеник од опозицијата. Затоа што никој не смее да биде дискриминиран, сите сме еднакви во ова собрание и затоа ќе ве замолам, ако вакви, нели, отстапки можете да правите сега на оваа комисија, можете да го правите, односно тоа не е отстапка, тоа е право кое што го имаме ние, тоа е почитување на деловник и да, така е, во право сте. Само да ви кажам дека треба да продолжите и во таа насока, меѓутоа дозволувате и право на процедурално обраќање и на членовите од опозицијата. Ви благодарам.